Благодарам, председателе. На ден кога се избира републички јавен обвинител, мнозинството присутен само еден пратеник. Толку им е важна оваа тема и до некаде ги разбирам, затоа што овој памфлет од програма на кандидатот за републички јавен обвинител, во кој што нема ниту биографија, па да избиравте председател на општински огранок на вашата партија, ќе имавте барем биографија и некој, да речам, мотивационо писмо, да го наречам, на крај е заведено како заклучок. Мене ми личи на мотивационо писмо на крајот на оваа програма и лажни ветувања на овој памфлет. И можеби затоа не сте присутни овде, немате што да браните, едноставно е. Ама го ставивте изборот на републички јавен обвинител, откако тргнавте како неподобен Јовевски, го ставивте буквално на последните седници од овој мандат, на неколку месеци пред изборите на кои што катастрофално ќе изгубите. После низа скандали, после еден куп народни искрадени пари, вие си ги бирате бранителите во иднина. Бранителите кои што ќе мислите дека ќе ве штитат од криминалите што ги направивте. Најде да почнеме со ред. Дека после 7 години урнисување на судскиот систем, дека сега ќе го подобрите со овие избори денеска што ги правите, нема никаква надеж. Во памфлетов од програма за кандидатов за републички јавен обвинител ги спомнува основните начала на кои што и принципи врз кои што почива обвинителството, кои што се мисловна именка, се нереална приказна, после се што направивте. Па така вели, дека има голема мотивација и заштита на основните принципи врз кои што почива обвинителството како самостојност, независност, непристрасност и професионалност. Во првата страна, да кажам, од програмата вели решителна борба против криминалот. Вака почнува неговата посветеност. Посветено ќе се залагам за безкомпромисен кривичен прогон на сите сторители на кривични дела. Можете иден републички јавен обвинителе да почнете од првиот до последниот ред во оваа сала, а потоа да продолжите од првиот до последниот ред на членовите на владата. Понатаму, вели, централно место во овие приоритети зазема борбата против корупцијата, сузбивањето на организираниот криминал, тероризмот, компјутерскиот криминал, трговија со луѓе, сексуална експлоатација на деца, трговија со мигранти, трговија со наркотични дроги, измами, економски и финансиски криминал, еколошки криминал, трговија со оружје, семејно и родово базирано насилство извршено преку интернет и слични. Јас мислам дека треба да трнете, како што сте ветиле, ќе се водите од сите статистички показатели во Република Македонија и криминалитетот од кој што граѓаните се најмногу засегнати. Мислам дека треба да трнете од сите релевантни извештаи кои што моите колеги и јас денеска ги говориме изминативе години наназад, затоа што во вашиот мандат се загрозија сите слободи и човекови права. Преска во говорот напоменав дека има 3000 представки од граѓани до народниот правобранител, кој што е еден од најрелевантните институции, најрелевантните извештаи кои што ги разгледуваме во собранието, токму во прекршувањето на слободите и човековите права, затоа што во вашите мандати, во вашиот мандат се загрози правото на слободно движење, затоа што го урнисавте системот на издавање на лични документи и пасоши и буквално ги доведовте, да речам, во менгеме буквално сите оние граѓани македонци кои што живеат и во државата и надвор од државата. Го дерогиравте правото на квалитетно и бесплатно здравство кое што го ветувавте на фанфари во изминати кампањи. Го дерогиравте правото и на квалитетно образование, затоа што имаме образование без книги. И така натаму. Понатаму велите ефикасна борба против криминалот. Јас накратко само ги фаќам забелешки на целата програма што ја има пишано. Бидејќи вие овдека барате како кандидатот за републички јавен обвинител финансиска самостојност и
кажува проценти колку ќе побара од буџетот и така натаму. И се е ова убаво, ама многу пати сме кажале дека ова финансиската независност на институциите не е секогаш пресудна за тие да бидат функционални. Најбитна е волјата и посветеноста на релевантните вработени во јавните обвинителства да ги вршат професионално својата работа. И на крајот набројува пред неговото мотивацијско писмо за колку тоа е мотивиран да ги промени состојбите во оваа сфера, низа стратегии што треба да бидат донесени. Искуството нас ни покажало до сега дека имаме низа стратегии донесени во државата, кои што ниту се почитуваат, ниту се спроведуваат. Самиот показател на националната стратегија за спречување на исправување со криминалот и корупцијата пред неколку години беше 20% реализација, за да сега има само 10% на реализација и таа исто беше на фанфари најавувана. Всушност покажува дека националните стратегии само се показател дека хартијата трпи се и дека воопшто не се реализира. Значи, покрај низа стратегии и декларации за човекови права, замислете, ние завршуваме како држава со 3000 представки од граѓаните кон народниот правобранител. И еве зошто зборам за причините за нетранспарентноста во досега во јавната обвинителска фела, затоа што и кандидатов се посветува на транспарентноста на јавното обвинителство. Само неколку доставени иницијативи ќе ги цитирам, кои што досега се доставени, а нема никаква реализација. Според прегледот на доставените иницијативи и постапување на институциите, можеме да заклучиме дека извршната власт за поголемиот број од иницијативите или не доставуваат одговор, или се надминува на друг начин. Затоа многу странски експерти доаѓаа во државата, што покажа заменичке министерке дека институциите во државата не се функционални, дека не се кадарни, не се луѓето вработени во нив способни да се справат со ова, и затоа се низата забелешки од амбасадори и присуството на многу експерти за да скенираат целата состојба, затоа што токму тие имаат дадено еден куп пари, ве опоменаа директно дека еден куп пари фрлија, всушност ништо не реализиравте од тоа што го ветувавте. Понатаму, информациите кои ги изнесе во јавноста поранешната председателка Бијана Ивановска на ДКСК, председателката, се однесуваат на тоа дека 56 иницијативи за кривично гонење биле доставени, но ниту една не е процесуирана, и ви кажувавме дека за 20 години дали се изборивте заменичке министерке, дека со тој факт да го промените, затоа што тоа го ветувавте во кампања, дека само 3 иницијативи од 165 за 20 години на Државната комисија за спречување корупција, криминал и корупција имаат завршено на суд, ниту една друга. Многу ме интересира дали се залагавте за да го промените овој став, како што се залагавте за законот за амнестија и за промената на кривичниот законник. По се изгледа овој тренд на непостапување и заштита на криминалот на ДУИ и СДСМ треба да го продолжи во тоа време јавниот обвинител Јовевски, кој што го пуштивте по вода. Долго добро знаете вашата поленка, обвинителката Русковска, која ви заврши многу големи процеси, Кацарска наградивте, ама Русковска и така која пуштивте по вода. А многу ми е индикативно прашањето што све знае жената, што така беше тргната брутално. Значи, како што кажав претходно, зголемен е бројот на пријави од граѓани во однос на сомнежи за корупција и незаконски действија од службени лица. Институциите не функционираат, ниту еден граѓанин не се чувствува заштитен во државата. Веќе 2 до 3 години сме сведоци на изговорот на институциите дека не се надлежни да постапуваат. Еве ви го одговорот на сите оние државни стратегии кои што ги носевме во собранието. Решението е се направат законски измени, што ниту ДКСК, ниту другите институции немаат предложено нити покренато иницијатива. Безнадежна е ситуацијата што да покренат иницијатива. И да се сменат закони, ние патиме од тоа како држава дека нема имплементација на законите. Сето тоа е цело време нотирано во сите извештаи буквално до сега. Ниските оцени на судството и така натаму, како што кажав, после многобројни скандали, после многу пари искрадени од народот, вие немате легитимитет сето ова да го правите и да вршите избор на државен јавен обвинител, но видете, одговорот, ако тргне народ, стихија од народ, тогаш нема сила што ќе ве одбрани, како да ви кажам. Ама живи биле па видели. Благодарам.
Благодарам. Следна пријавна за збор е пратеничката Ангелинка